Не секогаш се решаваат работите само со санкции. Центарот за социјални работи, подрачната единица на Министерството за внатрешни работи, имаат обврска да прават анализа и да предвидуваат ризици. Ако одиме во билтенот сега на МВР детално да го погледнеме, неколку пати во текот на оваа година таа жртва пријавувала дека има врз неа закани. Насилство, да, закани, да. Закани по живот. Значи, институциите, односно вработените тамо, имаат обврска да предвидуваат ризик по ваков фатален исход. Кога имаме судски случај, во прашање обвинител, сторител, жртва и судија. Тоа се странките. Овде жртвата уредно пријавила, обвинетиот се појавил пред суд после неколкукратно демонстрирано насилство и според мене, за жал, судот благо проценил дека условна казна е доволна. За ваков насилник треба строга казна и строги санкции. И кога сме веќе кај санкциите и пристапот во санкциите, без разлика дали се кривични или се прекршочни или се други,